Работата дава нови перспективи, нови идеи, нови промени. Технологијата го трансформира нашиот живот. Сведоци сме и на процеси кои никогаш порано не биле познати. И многу, многу брзи промени. Истражувачките проекти се дел од промените. Во денешниот научен спектар ви го представуваме проектот насловен Везилка. Во поново време работиме на унапредување на системот за синтеза на говор. Нашиот нов систем, кој што го нарековме Везилка, се базира на најновите технологии од областта на вештачката интелигенција, по-конкретно на длабоките невронски мрежи. Овие технологии предизвикаа своевидна револуција во говорните технологии на светско ниво, до тој степен што новите синтетизатори на говор генерираат толку природен излезен говор, што веќе е тешко да се разликува од човечкиот говор. Че во некој случај дури не може да кажете дали се работи за синтетизиран говор или за природен човечки говор. И сакаме ова да го направиме и за македонскиот јазик. Нашите првични резултати, системот е се уште во развој, меѓутоа нашите првични резултати се навистина ветувачки. Ние сме многу задоволни и постојано ќе работиме на негово унапредување и понатаму. Овој проект е во областа на говорните технологии. За значењето на овие технологии во современото општество говори професор Бранислав Геразов од Факултетот за електротехника и информацијски технологии при УКИМ. Во поново време сведоци сме на се поголема застапеност на говорните технологии во нашето секојдневие. Тие овозможуваат поефикасна и поприродна комуникација со технологијата, значи во тој интерфејс човек-машина, како паметните уреди пред се, меѓутоа и компјутерите, и сите други уреди кои што имаат во себе некоја електроника или се поврзани на интернет мрежата. Пред се, тие се вклучени во техниката на виртуелните лични асистенти, кои што ги имаат сите поголеми IT компании денеска. Значи, може да зборуваме за асистентот на Google, за Alexa на Amazon, за Cortana на Microsoft, Siri на Apple. Сите тие овозможуваат непречена и, како што кажав, природна комуникација меѓу човекот и уредите кои што не окружуваат. Многу од луѓето го наоѓаат овој начин на интеракција со технологијата, природен и многу поефикасен и се одлучуваат за него ако имаат опција за да го користат. Дури и кога не им се рацете зафатени или пак не им е свртено вниманието на друга страна, например, додека возат автомобил и така натаму. Hey, what's up? Not much. Wishing I was watching the game. Говорните технологии во областа на подобрувањето на животот на луѓето. Едноставно, тие се хумани. Говорните технологии се посебно значајни за лицата со попречености. Конкретно, слепите лица и лицата со оштетеност на видот, без говорните технологии не можат да остварат, односно можат да остварат ограничена интеракција со компјутерите. Тамо говорните технологии се употребуваат во рамките на читачите на екран, кои што има задача екранот од компјутерот да го преточат во зборови за овие луѓе да можат да видат што е на екранот и да можат да го употребат компјутерот, да отидат на интернет, да се информираат и да имаат некоја интеракција со тој дигитален свет. Значи, овозможува таа дигитална инклузија на оваа ранлива категорија на луѓе. Уште повеќе, говорните технологии се употребуваат и во насока на олеснување на комуникацијата помеѓу луѓето. Че зборувавме за лица со попречености, некои од овие лица говорната комуникација не е можна. Значи, немаат можност за вербална комуникација. И кај овие лица говорните технологии им овозможуваат преку синтеза на говор да ги искомуницираат своите мисли со соговорникот, користејќи го говорот како медиум. Тука се и лицата кои што имаат оштетен аудитивен систем, значи глувите лица. Кај овие лица говорните технологии овозможуваат, ако некој им се обрати со говор, да можат тој говор да го видат запишан или синтетизиран преку гестовен јазик, ако другото лице со кое што разговараат не го знае гестовниот јазик. Освен комуникацијата на
човек, машина, говорните технологии денес овозможуваат и полесна комуникација на луѓето во областа на јазичните бариери. Уште едно нешто во таа насока е, така речи, светиот грал, да кажеме, во говорните технологии, а тоа е рушењето на говорните бариери, односно на јазичните бариери меѓу луѓето од различни нации. Значи, во комбинација со системите за машински превод, кои што се во делот на природно процесирање на јазици, може да се создаде систем за превод од говор во говор, односно од јазик по јазик, директно како влезен сигнал се зима говорот и потоа излезниот сигнал исто така е говорен сигнал. Во овие системи се работи всушност за три подсистеми. Влезниот говорен сигнал, односно аудио-акустичен сигнал на јазик, на првобитниот јазик, тој се нарекува L1, се преточува во текст преку подсистемот за препознавање на говор. Потоа овој текст се носи во подсистемот за машински превод, кој што генерира текст во другиот јазик. Во понапредните системи постои можност за трансфер и на прозодијата, односно на фокусот на зборовите, на гласеност и така натаму. И потоа овој текст на новиот јазик се синтетизира од трет подсистем за синтеза на говор, кој што фактички му дава аудиозапис, односно генерира аудиозапис врз база на преведениот текст. И сега ова оди еден чекор понатаму, значи не само што е ова возможно, туку синтетизираниот говор има во понапредните системи може да ги земе да земе бојата на гласот на говорникот. Значи системот за препознавање на говор го учи говорникот како што го врши препознавањето и тој во врзан систем со системот за синтеза ја дава бојата на синтетизираниот говор да таа да биде на самото лице што зборува. И на овој начин, на пример, ако сакате да зборувате на македонски низ целиот свет, можете да зборувате со сите луѓе без тие да го знаат македонскиот јазик и за нив ќе звучи, значи тој аудио сигнал ќе звучи како вие со вашиот глас да го зборувате нивниот јазик. Професор Геразов не подсетува на почетоците во истражувањето новие технологии во македонската наука. Кога сме кај македонскиот јазик, во светските системи за кои што користат говорни технологии, се уште неговата застапеност е ограничена, меѓутоа сведоци сме на негово вклучување во некои поголеми системи, например, оние на Google. Во Македонија е работено многу на оваа тема. Прв, како пионер би го споменал тука, професор доктор Иван Кралевски, кој што во 2000-та година, да кажеме далечната 2000-та година, за прв пат прави систем за препознавање на говор на македонски јазик за препознавање на цифри под менторство на професор Драган Михајлов и потоа продолжува да работи во оваа област. Ќе го споменам тука и колегата професор Славчо Чунгурски, кој што во 2009 година за прв пат прави систем за синтеза на говор на македонски јазик, кој што работи врз база на снимени единки на македонски јазик, кои што потоа се надоврзуваат за создавање на излезниот говор. Посебен придонес во оваа област има групата за говорни технологии на ФЕИТ. Од наша страна на ФЕИТ постои група за говорни технологии, која што активно придонесува во ова поле. Во неизе сме заедно со мојот ментор професор доктор Зоран Ивановски и деканот професор доктор Димитар Ташковски. Првиот наш придонес е во 2011 година, кога во рамките на мојата магистерска теза работам на систем за синтеза на говор на македонски јазик, кој што исто така работи на принципот на надоврзување на снимени единки, на кратки исечоци од природен говор. И во рамките на тој систем развив целосно функционален модул за генерирање на интонација на македонскиот јазик. За целите на неговиот развој, во тоа време направив некои иницијални истражувања на интонацијата, односно прозодијата поопшто на македонскиот јазик. Прозодијата е во говорот, прозодијата во говорот вклучува интонација, ритам и интензитет. Значи овие три димензии заедно се опишани во прозодијата на говорот, всушност тоа е она што не е пишано директно во текстот.
Токму нивното мото и денес е: постојано сме во потрага за нови предизвици. Следва објаснување на терминот прозодија во говорот. Прозодијата во себе ги вклучува интонацијата, меѓутоа и ритамот и интензитетот кои што заедно го пишуваат говорниот сигнал и со кои што комуницираме дополнителни информации надвор од оние што се содржани во текстот што сакаме да го кажеме. Во 2013 година подоцна работев на систем во рамките на мојата докторска дисертација. Системот беше за препознавање на говор, беше наменет за контрола на мобилни, на паметни уреди. Имаше некој среден, да речам, фонд на зборови од околу 200 збора и со него постигнав некоја завидна точност, можам да кажам, од 5% грешка на ниво на збор, што значи дека секој 20-ти збор не беше точно препознаен, што е релативно високо ниво на перформанси за овие системи. За најновите резултати од овие истражувања. Најновите резултати од областа на препознавањето на говор исто така се ветувачки. Имаме нов систем кој што работи со континуиран говор и работи со голем вокабулар, значи неограничен вокабулар. И со овој систем стигаме до точност од некои 8% грешка на ниво на збор, кој што варира во однос на тоа колку е чист говорниот сигнал, односно колку е чиста снимката која што му се носи на овој систем. Системот е развиен конкретно за автоматска транскрипција на медиумски записи, значи на информативни емисии од нашите ТВ медиуми. И ако ги видиме подетално грешките, ако ги анализираме, ќе видиме дека се сведуваат на промашени завршетоци, значи суфикси во некои од зборовите, членување и така натаму, че се работи за минимални некои грешки, што исто така ни дава надеж дека овој систем може реално на крај да се применува за оваа намена и да се прошири за други намени. На системот работеше нашиот магистрант Филип Митровски, кој што овој систем фактички ќе му биде и неговата магистерска теза, односно ќе му биде главниот негов придонес во рамките на неговите магистерски студии. Вие представуваме мобилната апликација Говорко како дел од соработката со Сдруженијето за асистивна технологија Отворете ги прозорците. Во соработка со Сдруженијето за асистивна технологија Отворете ги прозорците, нашите студенти на насоката компјутерско хардверско инженерство и електроника тука на ФЕИТ во рамките на своите проектни задачи работеа на систем за аугментирана и алтернативна комуникација, кој што го нарековме Говорко. Говорко е мобилна апликација, сега работи за Android оперативниот систем, со која што лица со попреченост, кои што не можат да остварат вербална комуникација, преку избор на сликички може да се направи синтеза на говор со која што тие можат да искомуницираат некои елементарни нивни потреби. Овој систем е достапен бесплатно на Play Store и целиот е достапен како слободен софтвер, значи целиот код е отворен и може заедницата да се вклучи во неговиот развој. До сега во развојот на говор учествува колегите Марија Гроздановска, Валерија Моденович, Ѓорѓи Смилевски и колегата Стефан Јанев. Меѓутоа, еве, веќе во нова генерација имаме нови студенти кои што ќе проложат на работата на овој систем. Во соработка со Сдруженијето за ран развој и стимулација, низ игра, креатива исток, исто така успеавме да го евалуираме овој систем кај децата со потреба за ваква комуникација и иницијалните резултати беа добри, што не охрабрува и понатаму да работиме на системот. За секој истражување, најважен сегмент е апликативната дејност. Нашата група за говорни технологии тука на ФЕИТ, освен што работи во ова област во рамките на својата научно-истражувачка работа, исто така имаме и богата апликативна дејност, односно работиме во проекти кои што се финансирани или кои што се прават за компании како од нашиот пазар, така и на пошироко ниво. Во рамките на нашата апликативна дејност, освен системот за синтеза на говор и системот за препознавање на говор и Говорко,
Работиме исто така на системи за препознавање на говорник, односно за диаризација, која што може да се примени во кол-центрите, значи во автоматизација на кол-центрите може да се примени оваа технологија за автоматско ажурирање на повиците кои што се направени кон тој кол-центар, во однос на тоа кој од операторите се јавил. И исто така имаме работено на алгоритми за процесирање на говор, конкретно за забавување на говорот со цел да може истиот да биде следен од постарата популација која што не може да го следи брзиот говорен ритам на некои информативни емисии. Истражувачките проекти од оваа област се поврзани со меѓународната соработка. Во рамките на нашата научно-истражувачка дејност имаме соработка со врвни светски истражувачки институти и универзитети. Еден интересен проект на кој што работиме се нарекува Evoke Learn. Тоа е проект во кој што сакаме да го симулираме развојот на говорот кај човекот, значи кај децата, односно сакаме да го моделираме овој процес преку употреба на вештачката интелигенција и исто така еден систем кој што е всушност 3D модел од говорниот тракт, кој што може да го искористиме за така наречена артикулаторна синтеза на говор. Фактички сакаме да направиме систем кој што, слушајќи го говорот од средината, би научил да го контролира овој 3D модел на говорниот тракт, за да и самиот научи да зборува. Овој проект е во соработка со Универзитетот Колеџ Лондон. Би сакал да ја споменам и нашата соработка со Институтот за македонски јазик и Македонската академија на науки и уметности и Полската академија на науки. Бевме дел од тимот кој што работеше на новата фонологија и фонетика на современиот македонски јазик. Тимот беше воден од врвната светска лингвистка Ирена Савицка, а од наша страна беше воден од колешката Веселинка Лавровска од Институтот за македонски јазик. Во рамките на овој проект направивме, ние учествувавме од наша страна со анализи на акустиката на македонскиот говор и направивме анализи кои што може да се применат за следење на тековите во современиот македонски јазик. Можам да се пофалам дека неодамна излезе вториот том од оваа фонологија, отпечатен од Ману, и веќе заинтересираните може да дојат до него, тој е слободно достапен на веб страната на Ману. Нашата група има богато искуство во областта на моделирање на интонацијата, конкретно поврзување на намерата на говорникот со начинот на кој што тој ќе го изговори, ќе изговори дадена говорна содржина, за да ја пренесе оваа намена преку потреба на прозодијата, односно на интонацијата, ритамот и интензитетот. Еден ваков проект беше соработката со Gypsy Lab, тоа е истражувачки институт од Гренобл, Франција, каде што имав прилика јас лично да бидам гостин, како гостин истражувач, и да работиме тамо на светски јазици кои што вклучува француски, германски, англиски, кинески и виетнамски. Секако јас тука во моите анализи го вклучив и македонскиот јазик. Изработивме еден невронски модел, всушност, на јазикот на прозодијата, односно тој скриен јазик кој што не е пишан, значи не го пишуваме во текстот, меѓутоа го имаме во нашиот мозок, во нашата глава, и направивме некои модели кои што сакаат да го доловат ова внатрешна представа која што имаме на прозодијата. Во рамките на моделирање на интонацијата, исто така имавме соработка со истражувачкиот институт IDIAP, тој е во Мартини, во Швајцарија, каде што работевме на физиолошки инспирирани модели во кои што сакаме да опишеме интонацијата преку симулација на контролата на мускулите од ларингсот, односно од говорниот тракт, кои што се одговорни за интонацијата во говорот. И можам да кажам дека реализиравме еден модел кој што успешно се справува со овој проблем и може да ја параметризира интонацијата во однос на овој модел на мускулната архитектура која што е вклучена во генерирање на интонацијата.
Неминовно е прашањето за споредба на научно-истражувачките проекти кај нас во однос на универзитетите во Европа. Во рамките на квалитетот, значи на квалитетот на нашиот кадар, на нашите студенти, не заостануваме зад овие светски познати центри. Напротив, конкретно во говорните технологии, можеме еднакво да се надпреваруваме со нив. Единствена предност која што тие имаат во однос на нас е тоа што науката тамо е поддржана од страна на државата и институциите и тие располагаат со средства за истражување кои што може да ги искористат како за ангажирање на нов кадар, така и за посета на светски конференции од оваа област и за објавување во светски списанија исто така од оваа област. Од наша страна тука малку е незавидна ситуацијата и затоа многу од работата во оваа област, а и во други области, се сведува на ентузијазмот или е ограничена на проекти кои што се во рамките на некоја магистерска теза, докторска теза, проектна задача, дипломска и така натаму. За крај, пораката на професорот Геразов како дел од групата за говорни технологии при ФЕИТ. Ги поканувам гледачите на Македонската телевизија да ја посетат нашата веб страна speech.feit.ukim.edu.mk и на нејзе да бидат информирани за сите наши најнови резултати. Секако може да ни сконтактираат ако сакаат да оствариме соработка во областта на говорните технологии. И секако, нивното мото. Постојано сме во потрага за нови предизвици.